И покрај најавите за пристигнувањето на Фронтекс на границата со Грција, безбедносните сили на Европската Унија сѐ уште ги нема. На оваа одлука, Грција се согласи на тоа во октомври на самитот одржан во Брисел, посветен на западнобалканската мигрантска рута. Иако е релативно мирно пред каменот 59 и економските мигранти се оттргнаа од железничката пруга, сепак некои од нив со фалсификувани документи се обидуваат да влезат кон Македонија и го продолжат патот кон западноевропските земји. Нашите безбедносни сили со оние капацитети кои ги поседуваат засега успешно се справуваат со сите нерегуларности, но потребна е поголема и засилена безбедносна контрола на сите бегалци кои влегуваат во Македонија, а паралелно продолжуваат кон север. Во текот на минатата недела, Фронтекс од Грција побарал дозвола за вклучување на македонски набљудувачи во нејзината операција за регистрација на бегалците и мигрантите за нејзината граница кон Македонија. Од денеска веќе доаѓаат нови најави за пристигнувањето на Фронтекс. Истите да бидат распределени дури и во државите кои не се членки на Унијата, како Србија и Македонија. Тие ќе имаат задача, дури и овластувања за депортација кои ќе бидат многу поефикасни отколку досега. Европската комисија се надева дека за нивното пристигнување е со цел и надеж дека Шенген зоната ќе опстане ако бидат заштитени надворешните граници на Европската Унија. Во наредните денови ќе се предложи бројот на припадниците на Фронтекс да се зголеми за шест пати во однос на сегашниот број.